Младите да се вклучат во активности, да волонтираат и да се развиваат самите себе. Со настан денеска во Штип се одбележа 5 декември, денот на волонтерството. Таргет група беа младите, односно нивното вклучување како волонтери со што би придонеле за заедницата и околината. Проблемот што младите избегнуваат да се вклучат во волонтерството лежи кај можностите кои се нудат и тоа што голем дел од работодавачите не го ценат волонтирањето. Има и интерес и младите сакаат да се активираат и да прават нешто кое што е корисно за нив и за целата нивна заедница и околината. Меѓутоа, можно е дека проблем е тоа дека немаме доволно можности за волонтирање, односно прием за волонтери во тие бројки во кои што тие би биле заинтересирани да се вклучат. Многу голем дел од работодавачите не го ценат сѐ уште волонтирањето, можеби бидејќи и сам, нели, можеби не е подигната доволно свеста за тоа кои сѐ се бенефитите по волонтерите, односно како низ волонтерската работа самите волонтери ги градат своите капацитети, способноста за тимска работа, организациски способности, практични вештини, што би биле навистина корисни за работодавачите. Штипските акцијаши велат дека работат на конкретни активности, како во државата, така и во странство. На ваков начин ги зголемуваат своите пријателски врски, а преку активностите помагаат за чиста животна средина. Нашите акцијаши сега конкретно работат на конкретни активности. Еве, на пример, во Нови Пазар една недела беа младинците, околу 100, 150 акцијаши од Македонија, Србија, Босна и Херцеговина, Словенија и Хрватска, работеа на уредување на просторот околу Вештачкото езеро во Нови Пазар и таму околу 1100 тони песок се распослана околу езерото. Исто така нашите младинци минатата година, одбележувајќи 60 години од земјотресот во Скопје, една недела работеа во студентскиот дом Стив Наумов и уредуваа просторот во населбата. Младите волонтери се задоволни што имаат можност да помогнат. Хуманоста е приоритет за да се биде дел од акцијашкото друштво во Штип, вели 18-годишната Бојана Николова. Мојата мотивација за да волонтирам овде е хуманоста пред сѐ, односно да помогам во различните области каде што тоа им е потребно. Овде не е само работата, туку дружењето, каде што тоа го стекнувам преку акцијашите Пат на младоста. Како волонтер имам учествувано на повеќе акции. Првото волонтирање ми беше 65 години одбележување од земјотресот во Скопје, каде што се дружевме со деца од различни градови од Македонија и различни држави од Балканот. Друга волонтерска акција беше 45 години одбележување од правење на патот до Плачковица. Таму имавме гости од градовите на Македонија. Потоа имам учествувано на помали, мали еколошки акции, како што се чистење на акцијашките споменици во Штип, и имам учествувано на акцијата пошумување на Велешкото езеро. Во оваа прилика се упати покана до сите млади кои сакаат да се вклучат во волонтерството, да се дружат и да придонесуваат за околината и животната средина.